Од иднината не се бега. Каква таква, запишана е. Може само да се подобри или да се влоши. За разлика од неа, од минатото може да се одбере доброто или лошото за спомени. Добар ден, јас сум Драган Басодочке Костиќ. Добре дојдовте на средба со вашите спомени. Овој глас со децении беше дел од секојдневието на илјадници слушатели на Македонското радио. Драган Б.С. Костиќ, еден од највлијателните радиоводители и музички новинари во историјата, остави неизбришливи траги во македонскиот етер, а македонската култура изгуби незаменлив креативец. Во Младинскиот културен центар се одржа комеморација каде што неговото семејство и најблиски со солзи споделија дел од спомени и анегдоти во негова чест. Беше интелектуалец на високо ниво. Зошто? Па не пратеше само музика, и пишуваше и книги, и овај се интересираше за политика. Секој пат сабајле ќе ми кажеше што има ново глобална, што има ново од музичкиот свет, остварување. И стално бев информиран од Драган. Еден ден знам дека и јас ќе дојдам кај тебе. И можеби ќе направиме, се извинам, повторно небески диско турист. Чест ми е што растев во времето со него. Драган што ќе кажеше беше закон. За најблиските, Драган бил човек од кого можеле да научат нешто ново од култура, уметност, до секојдневни случувања и трендови. Своја трага оставил и во ноќниот живот, пошто граѓаните и денес го паметат. Нема да зборам многу и не можам. Само ќе кажам, безброј, безброј вечери у диско турист. Безброј вечери со музики, ме упозна со Бојана, мојата сегашна сопруга. Драгче, фала ти, 40 години сме заедно. Фала ти многу за све. Драган беше човек со кого можев да разговарам за се, можевме да разговараме за секакви теми. Он беше една неисцрпна енциклопедија за музика. На секоја средба не пропушташе да ми раскаже по нешто од книгата која ја подготвуваше. Поради неговата посветеност и знаење, преку Диско Селектор, Заборави ако можеш и други проекти и емисии, Драган засекогаш ја сменил домашната културна сцена. Целата култура на диџеинг, на создавање радиски програми, тој го донесе светот во Македонија на милион начини. Трагата што ја остави Драган Б.С. Костиќ во македонската музичка и медиумска култура е огромна. Со него израснаа генерации влюбеници во музиката. Тој почина на 20 декември лани на 75 годишна возраст.